Во подрачното училиште во село Лески Виничко се адаптира училница за ран детски развој. Таа ќе работи на принципот на градинка според Националната програма за рано учење и развој. Финансиската поддршка за реновирање на просторот и за опремување со мебел и дидактички средства е добиена по повик од УНИЦЕФ, а обврска на општина Виница е од својот буџет да обезбеди пари за лицето што ќе работи како едукатор. Лески е меѓу поголемите населени места во општина Виница која нема градинка и реализацијата на проектот за ран детски развој ќе биде добредојден за родителите. Градоначалникот Ивица Димитров истакнува дека според анкетите што ги направиле службите во општина Виница, се очекува околу 25 деца да бидат згрижени во објектот. Центрите за ран детски развој претставуваат алтернатива на градинките во локални заедници, каде нема детски градинки, пред се во селските средини. Разликата е што овие центри не обезбедуваат целодневно згрижување и исхрана, туку имаат само организирана програма за рано учење и развој по 2 до 3 часа во денот.